Непотребно создадената паника во јавноста ја дигна цената на дрвата оваа година. Сепак, пензионерите и останатите граѓани со договори дрвата ќе ги добијат согласно потпишаниот договор, изјави директорот на Македонски шуми Валентин Груевски. Некаде околу дваесетина илјади кубици, кубни метри повеќе ние имаме огревно дрво на ниво на држава. Морам да напоменам дека за оваа година сите пензионери, сите здруженија на пензионери кои имаа склучено договори и со нас, и со приватните оператори, ќе добијат дрва по стара цена и така ги плаќаат. Иако проблемот со дрва за оваа година сѐ уште се решава, Груевски тврди дека таков проблем во новата година ќе нема. Наредната година ние уште од сега се подготвуваме сериозно да го зголемиме нашето производство, да има поголема количина на дрва и оние, мислам дека граѓаните не треба да стравуваат воопшто за тоа дали ќе има или дали ќе нема, дали ќе има дрва. Во однос на цената, Груевски изјави дека таа ќе остане иста, односно по 3500 денари за просторен метар. Нашата цена наредната година ќе остане иста, како што била и во овој период. Некаде во март месец ние ќе ги објавиме јавните огласи за тоа кој сака да купува дрва од кај нас, меѓутоа пак морам да кажам дека нашите количини се ограничени. Тие што ќе склучат договори со нас ќе имаат гарантирана количина, гарантирана цена на дрвата, сите другите ќе мора да се снабдуваат на слободен пазар и да се снабдуваат од приватниците. За проблемот со големата ценовна разлика, Груевски смета дека решение треба да најде владата преку некое регулаторно тело или слично на него за граѓаните да го избегнат ризикот од нефер цени.